Денеска токму овде во Скопски саем започна третиот циклус саеми за вработување, кој што го организира Агенцијата за вработување на Република Македонија. Токму овде на едно место работодавачите ќе можат да ги презентираат своите отворени работни позиции, а сите оние граѓани, без разлика дали се невработени лица или пак лица кои што сакаат да си ја надоградат својата кариера, можат да дојдат овде во Скопски саем, да ја остават својата кратка биографија и да поразговараат директно со работодавачите. Токму во пресрет на почетокот на првиот ден на овој саем за вработување, мој соговорник е министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими. Министре, добре дојдовте во ова информативно издание. Какви се очекувањата од овој саем? Дали може да очекуваме поголем одзив во споредба со изминативе две години? Благодарам прво на поканата. Овој е првиот ден од серијата на саеми кои што ќе се одржат во Република Македонија. Ќе бидеме задоволни да го постигнеме и ефектот кој што беше од минатиот период, со оглед на политичката ситуација. Верувам дека ќе биде постигнат истиот ефект. Ова е добра можност за невработените да ги видат можностите на компаниите, а истовремено шанса на компаниите да ги презентираат пред невработените лица нивните потреби, нивните очекувања, значи кој тип на кадар им треба, затоа што битно е на ова место да се видат понудата и побарувачката, за да доколку, на пример, има друга побарувачка на кадар, за да едноставно во наредниот период Агенцијата за вработување и Министерството за труд и социјална политика креираат таков тип на кадри кои што ќе бидат сообразни на потребите на компаниите. Бидејќи сепак и Министерството и Агенцијата сме тука за да ги пренасочиме, значи и оние кои што завршуваат, но исто така и оние кои што се невработени спрема потребите на компаниите. Битен е потенцијалот на компаниите, за да едноставно ние креираме кадар кој што ќе им биде потребен. До сега, ете, овој саем се покажал како успешен со оглед дека саемот е една од активните мерки за вработување. Фактот дека 102.000 посетители, значи, беа на минатите саеми, зборува дека интересот е огромен. Верувам дека бројката дури овој период ќе биде надмината, бидејќи сепак се работи за еден период од еден месец, ќе биде надмината оваа бројка, но најбитно е дека овие саеми се токму можност за оние, зборам за оние кои што навистина се заинтересирани да најдат работа, за да видат каде можат да ги видат потенцијалите на компаниите, но исто така да видат она што нив им недостасува, за да можат во наредниот период, доколку не се конкурентни на пазарот на трудот, за да го направат. Дали тоа значи потреба од англиски јазик, дали потреба од компјутери, за да видат што им недостига, за да имаат еден комплетен профил кој што е сообразен за потребите на пазарот на трудот.